разговарав со лидерите на политичките партии и ги информирав за можната формулација на референдумското прашање кое би се движело во следната насока. Дали сте за членство во Европската унија и НАТО со прифаќање на договорот меѓу Република Македонија и Република Грција? Разговаравме и за насоката на која не упатува членот 27 од Законот за референдум, според кој во услови кога собранието треба доправа да донесе некоја исклучително важна одлука во заеднината, потребно е референдумот да биде консултативен. Ние едноставно бараме да добиеме фер избори. Тоа е суштината која што ВМРО-ДПМН ја бара. Дури потоа, како што тогаш беше договорено, помеѓу владата и опозицијата на тие марто-априлски преговори, доаѓаше на дневен ред формирањето на Државната изборна комисија. Владата со чинот кој што вчера го направи, докажа уште еднашка дека не само што нема демократски капацитет, туку е многу далеку од европските вредности. На овој начин, символ на европските вредности и на ваков начин не се однесува човек кој што повикува на европски вредности. Напротив, се седнува со опозицијата и се договара и се постигнува компромис за барањата кои што ги има опозицијата, а кои што се легитимни и не се повеќе од она што тогашната опозиција ги имаше како барања кога беше опозиција.